Здраво! Накратко ќе ви претставам онлајн алатка за самопроценка на капацитетот за иновации на вашата фирма. Пристапот до алатката е на веб страната на Регионалниот бизнис центар Скопје. На страната, покрај линкот, имате и водич како да се пополни образецот за самооценка на иновативноста. За користење на алатката, потребно е да се регистрирате и да си отворите ваш акаунт. Со отварањето на ваша посметка, имате пристап до платформата изработена во рамки на проект финансиран со програмата Балкан Мед. Имате можност да бидете дел од кластерот на претпријатија од различни гранки и индустрии, да ги пребарувате и да воспоставите соработка. Само алатката за проценка на иновативната активност на едно претпријатие се наоѓа на линкот кој што е поделен со повеќе од 10 прашања. Она што е важно е дека на овој начин ќе може да видите во која област најдобро стоите, а каде треба да се подобрите, како и да имате можност да се споредите со другите претпријатија од вашата гранка. После секое одговорено прашање во областа каде што сте одговарале, добивате совети што би можеле да подобрите во вашата организација. Клучното е што добивате шанса да се споредите по 12 различни критериуми каде стоите со вашите активности за иновации. Црвената линија покажува кои се вашите резултати во таа област, а плавата споредба со другите резултати во кластерот. Посебно е важно да се знае дека можете да водите анализа на она што е најмногу под ваше влијание, односно на ниво на компанија, но истовремено можете да ги гледате и другите критериуми кои што ќе ви овозможат да согледате што е тоа што може да правите во рамки на вашата организација, а за кои прашање ќе ви биде неопходна помош, било на ниво на знаење, било на ниво на финансиска поддршка. Оваа алатка е креирана со цел на фирмите од земјите на Западен Балкан и Медитеранот да им се овозможи меѓусебна соработка и развивање на проекти за финансирање во рамки на програмите на Европската Унија.